Здраво не си ти, добре да дојавте во моето ново видео. Денеска снимаме хейт коментари. Во ова видео имам одамна желба да го направам, шот која почнав да снимам, ама нема хейт коментари, сега имам доволно хейт коментари, ме имате врегано за се поред и ја многу ми е мило и одиме да читаме шо се сте ме врегале и како и јес и јес и јес. Првиот хейт коментар е од Фаро Абаци, шо има некоја слика од твој XX шумре, изгледа господо да го поживе да го прости. И шо сега е, ова е песна за Джипи? Педер, бриши одма видео. Добро, сега одам да го избришам видеото. Ако уште стои видеото, коментирај ми па дека сум педер. Прај си за себе, не биди курва. Не сум курва, бе брат, не сум ни педер. Второ, од Иван Здравков. Да ти јавам педер. И шо се чупаш? И гласчето. Добро бе Иван, че ставам слика од тупак. Следен коментар од видеото GP Tinder. Ти на мојот ютубер GP. Му го зема видеото. Ти си педер. Добро брат, не мора толку со извичници да пишуваш ко. Иди, гласовки ми го земаш. Најгаден. Окей. Ама сум се бањал. Жив ми се сум се бањал. Пред 2 сати сум се бањал, чист сум сега, не сум толку гаден ко пред тоа. Ама гаден сум. Е, имам еден подолг коментар сега. Брат, добар ли си? Добро сум, фала на питање. На кока или херуинци? Сега дома сум. И шо има ту и смешно? И ја од тебе да направам видео кај избориш ке биде смешно. Шо има тука смешно и ја да направам видео од тебе ке биде смешно. Тоа малце не ој заедно и само простаци можев да се смеевно. Сите шо гледавте видео до GP Tinder и шо се смеевте, сте простаци. Ко мене вајда. Ти мене беше смешно тоа видео. Он е најпамет. Сори, не бој да го задевате паметниот човек. Ајдај кажај нешто што не е треба да едитираш. Ма да мене ми изгледа дека све го ке избори. Па ако кажал нешто што не треба и ако го едитирам, ако правам, ке биде баш кол дека го хейтам GP и нешто на сите им се случило да кажат нешто лошо или... Ако кажа нешто лошо, баш треба се забори. Ја воја е од нешто обично, нешто ко многу simple и basic. Секој дневно да се направи нешто смешно, интересно, сите шо ќе се насмееме. И нема врска тоа со GP, не е дека го хейтам GP, ќе правам за сите други ютубери, ќе правам и за мене, ќе правам и за... Не знам. Хима си е така да не е тоа хейтање, тоа е обично нешто смеа. И креативно нешто. Ново да се направи. Такви деца како тебе су стварно деца оној дечишта. Бриши канал брат ми. Не бришам. Мозок ви плита ко бединска река. Барем ние имаме мозок, ти немаш мозок. Првен, кога пишуваш коментар, ако сакаш коментарот да е убав и оно критички, напиши го на литературно-македонски, сите да те разбират, не на кумановски. Колко е грд човеков? Колко сум грд, бе! Ауф! Най-грд човеку мајал. Шо да правам се? Ја, грд, не грд, кога ќе старам да се бајле, си видам го гледало, си се сакам. Хааа, види ова, хааа, енгри брд зведжа, ака, чекай, да, не можам да си нервирам сега да направам таа. Далибор Сајковски, стајал слика со ноќари и гол, браво. Браво! Зашо не направеш и видео за нешто друго? Мислам, окей се глупости, ама дај нешто друго. Мене секој видео второ ми е различно. Ко единствен пат, две исти видеа која се повторуваат се критикине. На таско па на тука. Немам други две исти видеа поред. Имав една недела кај шо правим в тоа 5 недела. И тогаш има две видеа исти поред. Иначе нема видеа исти поред. Сите се различни, ало! Не, ја не се нервирам от гледите коментари, еко не, бе! Значи сум смирен, много ми опуштат. Мрш! Тодор Александров. Да ти имам педерската фаца. Кюти, бе ти! Нубец! Глобал елит! Нубец сум, не знам дигам. Таков сум. Нубец се вика една на ноја геймери, нешто играат, ја не сум геймер, ја сум нубец. Инстаграм фото. Сакам да те прашам, зашо ти си толку сдебелени вегите? Многу глупи ти си. Види кога е веги, ама. Ги гледаш веги, бе малце. Сузана С. Што е со вегите? Природни се или си ги тртат? Природни се од мајкави ти да ги погледнеш вака по-убаво моите веги. Горд Македонец прашуе, Стефо Трактор, брат да не ти е. Челзи бој, брат не зезе. Гле, ово има носко црнец. Ха-ха. Имам ли носко црнец, бе? Сега имам носко прасе, а? А Стефо Грефтор забико на шиптар. Така да не се браќа. Добро уше, забиеме ги немате извреја. Носко шиптар, веги ко не знам шо, гласко педер. Кочески Бован, смали веги брат, не икем. Андреа Милошевска, не сум очекивала дека си ваков. И ја не сум очекивал дека сум ваков.
Дали ти мислиш дека си бака прасе? Не, ама би сакал да бидам бака прасе, кога бака прасе е кул. Не зборувај така за Айби, бели ти ке направиш по ова песна. Ако направиш по ова песна, тоа зборувај. Fair enough, тоа е ферски. Тоа се сложувам, ако направам по ова песна, тоа веќе имам право да зборувам, ама ако не направам, немам право. Брат, вегите си ги среди. Добро, малце сериозен муабет за вегите, кога шо видате сега видео, ако се чупкаш, си педар. Ако не се чупкаш, изгледаш ко маймун и драве вегите си седеш. Така да, најважно ми е мене шо ми убои, ја како се чувствувам и ја, веге вака ми се многу особ. И сакам да се по-различни, по-дебели од сите други, и тогаш ко се разликуеш од тите и не си ко ја, ко секој втор македонец и изгледаш исто. Не сакам ко ке ме види некој од настрана да биде ко да гледа кинез, ко сите кинези си исти, не сакам да сум исти, сакам да сум различен. И најважно ми е савајле, ако ги си ставам, ако ги си видам, огледа овако да сум, ај, браво Мартин, убој се гледаш денеска, let's go. И ја, не ми интересира толку многу вие шо мислите за моите веги. И вие не треба да ви интересира и вас, оти знам дека многу од вас шо гледате ова видео, не сте перфектни, не изгледате најубо, има некој дел од телото за вас шо не си го сакате и тоа е проблем. Ти ја тел си се сакам. Треба вие да тиете да се погледнете во гледало и да бидете кој ја си се сакам и тоа е најбитно. Не е битно шо некој друг мисли за вашите веги или за мојот нос ко трнеци или за не знам што друго гласов што ми бил ко педар. Важно тоа беше тоа за видео. Фала многу што гледавте. Се надам ви се допадна, се гледаме у друго видео. Хейт коментари, ставите лайк, коментар, дислайк. Коментирајте некој хейт коментари за следно видео ако сакате учено видео. Ком врегајте ме, имате доволно материјал и се гледаме у следно видео. Чао. Мојата афро коса, од која извадам капата.